Дејан Андонович, добро утро во студиото. Се видовме ние утринава многу порано, што е право. Ноќеска се случи една тотално бизарна работа. Можеш ли не да објасни за што станува збор, бидејќи толку отприлики имаме и време? Па, во две минути да кажам дека да, како вест е дека актерот Алек Болдвин за време на проверка на филмска сцена и на филмски сет испукал од реквизитот, од пиштолот со лажна муниција, нели, ја симулирал сцената, испукал кон копродуценката Халина Хачинс два куршума во кои некој ставил боева муниција во тој реквизит и ја усмртил на лице место, додека Ричард Суза, ми се чини се вика режисерот на филмот Ргја, кој се снима во Ново Мексико, е ранет. Бизарна сцена, ако се зема во предвид дека Халина Хачинс, продуцентката на филмот, е усмртена на лице место, додека режисерот се наоѓа во болница. Тој не е во животна опасност, но голем е инцидентот ако се зема во предвид дека некој во реквизитот на пиштолот ставил боева муниција. Оно што читав е дека Алек Болдвин веќе бил доброволно дошол во полицијата, дали изјава дека против него се уште нема никакви... Нема никакво обвинение. Детективите тамошни на FBI истражуваат за што се работи, најверојатно некој во реквизитерскиот пиштол ставил боева муниција. Па тоа е неверојатно. Наместо обично. Сега не е првпат. Да, ова не е прв пат. 1993 година синот на познатиот мајстор на борилачки вештини и актер Брус Ли, Брендон Ли, за време на снимањето на филмот Чавка или Врана, исто така настрада кога во филмска сцена која е снимена и која има во филмот Вметната подоцна, еден од актерите зима реквизитарски пиштол, нели, ја симулира сцената, но внатре има вистински куршум и Брендон Ли на лице место загинува, односно починува. Тогаш тоа се беше спекулација дека е практично одмазда на мафијата, која сакала да му се одмазди на Брендон Ли за она што го правил татко му, не знаеме што правил. Но сега е интересно дека нема, се уште не се знае зошто реквизитерот и кој е реквизитерот и кој ставил боева амуниција. Но интересно, пошто сега доаѓаат вестите, е да се каже дека загинатата Халина Хачинс е украинка, дека одраснала во советска база на Арктикот и дека може би е некоја некаква пресметка на некој со некого или може би не. Ќе видиме што ќе се случува. Тоа се што викаат far-fetching. Во секој случај да резимирам, филмска сцена, бизарна сцена и денеска веќе ни на филм не сте сигурни. Човек не може што да помисли кој ќе стане наутро што се нема да прочита. Можам само да замислам да кажам што све сега размислуваат актерите ни светот, особено ние во Холивуд, ако се зема предвид дека реквизитерите изгледа играат огромна улога во безбедност. На крајот од кришната останува добра таа идеја да без разлика дали се работи за реквизитерски пиштол, најубаво е човек да не го вперува во некога, а секако да дури да играчка да пукне, дури никога мислите дека е полн со така да речени бланкови ќорци.